Ноќта на вештерките се празнува на 31 октомври. Некои научници ќе ви кажат дека овој празник е длабоко поврзан со христијанството. Други пак ќе негираат, други научници тврдат дека е поврзано со паганството. Сега, значи со текот на годините Холивуд е виновен под наводници за популаризирање на овој празник и денес Ноќта на вештерките се празнува во многу земји и се слави низ забава, низ журки и така натаму. Од друга страна, во одредени земји почнува низ годините да се забранува овој празник. Конкретно годинава во Шангај полицијата прави рација за да се забрани празнување на овој празник. Дали Халоуин има поврзаност со нашето поднебје? Дали е греф да се празнува Ноќта на вештерките овде? Во контекст би сакала да споменам дека на 31 октомври, според верскиот календар, се прославува Свети Лука. Во продолжение на оваа тема, зборувам со поканивме етнолог, се работи за Владимир Благоевиќ, водич и едукатор од Етнолошкиот музеј на Македонија. Благодарам што прифативте да бидете во Слободен печат. Благодарам што ме повикате. Добро ве најдов. Сега да зборуваме за Ноќта на вештерките. Ајде едно мало потсетување, еден мал историјат за Ноќта на вештерките. Од каде потекнува овој празник? Па како што спомна и ти пред малце, значи баш измешано меѓу христијански и пагански, иако корените датират многу, значи подалеку во минатото. Отприлика се, значи примени околу 6 век, кога се запримети од христијанската католичка црква, дека го применуваат келтските и галските племиња како еден празник кој се вика Суан. Сега не знам дали точно го изговарам, бидејќи нејзиниот изговор е малце потежок. Тој бил еден празник за прославување на крај на годината, крај на жетвата, и при тој празник обично се спремале за зимата. Едната од работите што ги правеле и жртвување на животни и се сметало дека црквата верувала дека понекој се давала и жртва како човечка жртва, за да имат плодна година, иако тоа сепак не е датирано или докажано. Но не им одговарала бидејќи повторно имало жртвување на животни, иако самата жртва на животните не била конкретна, туку била складирање на храна за зимата. Значи поселување на месото и спремање на еден вид зимница за цела година. При тој празник значи се правеле големи огнови, се правеле некои малецки обележување на роткви како маскирање, значи тоа што немало уште толку многу тикви, како што денес е нели типично за тиквите. И сепак црквата решила да го примени, да го адаптира тој празник со друг празник, кој бил на 13 мај, се Сите свети, и некаде околу 600 мислам година, папата Григорий IV решил да го презема празникот, го менува датумот на Сите свети и го става на 31 или на 1 ноември да се согласи со овој празник и го адаптират, значи, како христијански празник. И од тоа се слави како Халоуин или Ал Халозин, значи Ноќ на Сите свети. Сега тој датум се поврзува и со враќањето на, значи, духовите на земјата, бидејќи верувањето било дека најблиску, значи до 31 октомври, се спојува, значи, нормалниот свет, денешниот свет, значи реалниот со, значи, магискиот свет или светот на смртта. И верувањето е дека доаѓаат, нели, душите од минатото да се поврзат со своите мили, да ги видат, дури во одредени, нели, келтски или ирски фамилии се остават на вечерата јадење за починатите, додека маските се прават за да се одбијат па лошите сили, кои исто така ги привлекуваат, нели, тој ден. Значи лошите сили се некои вештерки, вампири, демони, кои понатаму со поп културата уште се зголемуваат, денес стануваат култни, нели, маски кои се применуваат. Да, денеска се популаризира овој празник и низ забава, не само верски, туку луѓето сакаат да го прославуваат и како забава во многу земји, дури кои што, нели, не се поврзани со овој празник. Сега, кои се карактеристиките на овој празник? Знаеме дека тиквата е карактеристика, црното и портокаловото. Може ли да ни појасните кои се символиките и зошто се одбрани? Зошто е 31 октомври, веќе ни кажавте, но зошто се овие карактеристики поврзани со овој празник? Символиките настануваат, како се вика, дел по дел, значи не се наеднаш, значи сите склопени, како се има како еден вид печорк или што би рекле еден колаж кој се создава со годините. Најпрви, значи, почнува да се популаризира околу 18-19 век со преселување на шкодите
ирците во Америка и почна да оди настанот што trick or treating на децата, дода да барат значи благо, Така. за да не прават некоја палавост. Палавост обично се случувала дури на крадење на огради читав, уништување на имот, ако не се подкупа за децата. Дури во еден момент некаде на 19 век во Америка почнало биде еден вид и како вид на рекетарство на децата, ако не бидат подкупени со благо, дека ќе уништат дел од имотот. После се адаптира преку еден вид на карневал со музика да се насочат сите кон свеченосите за да не се уништува имотот и затоа тие прекинуваат значи да уништуваат имот, добиваат подкуп и продолжуваат со забавата. Маските, како што спомнавме претходно, се прават од најпопуларните суштоства што може да ги исплашат или нанесат зло, тоа се вештерките, но самите кои се маскираат како вештерки или пак духови, ги бркат самите лоши духови или вештерки. Со Джек Лантерн, што ја спомна, најпознатиот лик што се употребува во целата сага на Халовин, еден мит за лик од Ирска, како популарен палавец или коцкар, се викал Джек, кој дури се верува во митот во Ирска дека го излажал два пати ѓаволот. Со тоа што продолжил да живее подолго, но откако сепак после долга живот починал, за казна добил да не води во рајот и дошол до портите на ѓаволот. И таму не добил влез и ѓаволот се сожал на него и му фрлил само едно јагленче од огнјот од пеколот, за да се го светло патот низ лимбото, значи светот меѓу рајот, пеколот и земјата, значи не бил на нијете еден свет. И тој тоа жарче го ставил во таа тиква да му го светло патот и од таму настанал митот за таа тиква. А многу едноставно што викаш зашо се користат тиквите. Во Ирска, во Шведска поише се користеле репки, помалце тикви. На нив имало разни видови на цртежи, обично на страшни суштества. Кога отишле во Америка, многу полесно решиле дека се длаби тиквата и се искористува така и се сменува целата филозофија. Од практични причини. Да. И повеќе тикви се прават и сега најпопуларна е украсот со тиква. Зошто се страшни суштества? Значи, како што спомнам претходно, обично веруваат дека како што ќе дојдат и добрите духови да ги посетат домовите, веруваат дека ќе дојдат и лошите духови. Со самата таа символика се прави еден вид, луѓето прават и демонски суштества самите по себе да ги исплашат па лошите суштества. Затоа како први што рековме почнуваат со обични духови и вештерки, со настанувањето на новите хорор приказни или книги како што се више Дракула, Франкенштајн, потоа филмовите за Мумија, за Вукодлакот, се стануваат нови маски, како што почнуваат филмовите во Холивуд се развива еден култ кон хорор филмот кој трае до ден денес е еден од најпопуларните и се развиваат секаков вид на страшни маски, но и популарни маски се користат, И ден денес више тоа експлотира во толкава голема продукција, хиперпродукција. Прочитав дека минатата година за маски за украсување на куќи во Америка само се потрошени 12 милиарди долари. Тоа е огромна сума на пари за маски и за украсување. Што е хиперпродукција. Хиперпродукција и маркетингот, еве ќе споменаме дека последните години кај нас некако се забележува присуството на Халоуин, па и преку маркетингот многу продавници се обидуваат да ги украсат излозите и да го привлечат вниманието во знакот на Халоуин. Има ли нашето поднебје некаква поврзаност со ноќта на вештерките? Па ние имаме слични обичаи некои, се во различно време. Ако католиците и ирците и шкотите биле на крај на годината што се сметало више 31 октомври кон ноември, више почна зима, нашите обичаи почнуваат со на средина зимата и со повикување на пролета. Тие обично се бадник и коледе, со палење на коледарските огњи, повторно имаме пак е тука и присутна протоколата боја што спомнуваме, повикување на светлината, бркање на темнината и со тоа се повикуваат добрите духови што се сметале животот или тоа било животот во природата, нацутање на цркињата, тоа било пролет или летото, додека темнината или смртта била зимата и снегот кој замирал целиот живот за време на тоа време. Во време на тие денови, после Бадник и Божик, ги имаме русалиите, джоломарите. Джоломарите собирно се маскирани слично како овие обичаи што ги спомнавме Халоуин, што се во Западна Европа и Америка. Да, како страшила. Да, како страшила и повторно ги посетуваат куќите, имате еден обичај на пеење песна и на добивање на награда.
Исто така се маскирани како демонски суштества со тоа да ги одбркаат значи од целото другите демонски суштества или пак trick or treating или она како кај нас се Коледа, кога коледарите одат од куќа до куќа и добивате едно поклонче нели во јадење или пиење што завршило нели вечерта. И за тоа има едно што постаро верување во минатото, нели кога може да замислиме само пред 150 години владела темница. Секогаш било, кажи, кој ќе ти дошол некој на посета навечер, се сметало како демонско или божјо суштество кој требало да се награди за да не направи некаква белја на куќата, да не направи некој лошо. Така што имаме поврзаност. We don't celebrate Halloween. Често ќе видиме дека многу луѓе кај нас се поборници да не се празнува овој празник. Изреволтирани се зашто се наметна на некој начин кај нас. Can Christians celebrate Halloween, дали веќе кажавме дека е поврзано со христијански празник. Да. И сега каков е вашиот став како етнолог за тоа што на некој начин има бојкот кон овој празник и славењето овде кај нас? Мислам дека огромниот страв што ги имате од различните видови на пример култура, нели различното славење, више и популаризирањето на маските како што спомнав, дека нашите маски што ги користиме до ден денес е повторно покласични. Вториот проблем валјда е бидејќи туѓа култура и дека се насочува повторно со поигрување со смртта, како што спомнавме нели повторно духовите. Претпоставам постарите луѓе се плашат и од тоа, нели стравото да, со таа морбидност за смртта. Доста гледам ги поврзува со сатанизмот или со сатанистички култури, но сега Македонија знам дека се слави може 30 години, сега некои луѓе може постари знаат Халоуин, како еден вид забава, лесна, кај што до сега на сите журки што сум бил ја немало никакви такви сатанистички или окултни работи да речеме, се било само забава под маски и шали сме. Дали овој начин на прифаќање на нечија друга традиција може да влие врз намалување на вредностите на нашата традиција и обичаи? Влие ли тоа врз нас како народ? Во вие 20-30 години колку го проучувам народов и колку сум контакт како и сите што сме со луѓе, ја колку што гледам повеќе врата на религијата на врата од секојаш од Македонија, значи сите строго колку што гледам си ги слава сите слави и сите народни обичаи, така што не верувам дека нешто Халоуин ги загрижува традиционалните македонски или христијански обичаи, од кои се плашат дека Халоуин ќе ги замени. Да. Така што повеќе Халоуин за мене е поп култура, отколку еден вид традиција кај нас. Така што една недела колку се гледам се дига фама, има журки цела недела, треба до 31 и после прекинува, колку што знам сите убаво се забавуваат и ја побиваат најважно досадата. Така што нема мислам повредени во ова. Како се слави во светот, како се слави кај нас денес, зборувам во денешницата, на кој начин се одбележува овој празник? Како што рече, Холивуд више направи популаризација на се. И колку што пратам, секоја година има можеби една недела до 2 недели pre-party, значи пред забави за Халоуин, кои одредени глумци или одредени глумици прават журки кај нив и целта е кој ќе направи пооткачен костум и кој ќе биде, нели, више се прават хиперреални костуми. Костумите, не знам дали знаеш дека цената од најевтините оди од $1,600 или $1,500 до поголеми, значи суми огромни. Кај нас обично се прави нели поскромно, иако сега гледам дека почнува да се прават више цели овакво едукативни работилници за како се вика маски, за правење на самостојни маски. Потоа се прават кај нас, колку што знам, журки кои се базираат нели на пуштање музика, понекад малце поморбидна музика, маскирање и се разбира коктели као типот Bloody Mary или нешто така слично. Така што се што мислам дека е безопасно, не се случува ништо надреално или нели што би рекле сатанистички, поише е забава и пробивање на досадата во Скопје, Македонија. Како вие ќе го славите Како Халоуин? јас, ние више 20 години со моето друштво правиме Халоуин забава. Ова година ќе бидеме во Среша, ќе правиме место на 31 на 1 во петок, бидејќи сепак сите сме на работа, така што мора да го направиме за викенд. Во минатото правев дури ја маски, сега сум малце поуморен, бидејќи откога ќе ти украдат над 200 маски, више ти се смачува да правиш маски. Ќе имаме вајде купечки маски како сите, више како што рече сите продавници во Македонија се добро снабдети. Сега што да правиме, имаат подобра продуктивност и маркетинг од нашите маски, така што нивната традиција саментално се покажува подобра за славење на одреден празник. Но ова треба да ни биде поттик
Да. Може би повеќе да работиме и на нашата култура и на нашата традиција и да работиме да го искомерцијализираме, да ги искомерцијализираме може би на некој начин на празниците, бидејќи сте и едукатор и вие сте и диџеј, многу ми ќе ме препознати на тој начин, него најавивме тој момент ќе пуштате музика претпоставувам некаде, но околу едукативниот момент колку на новите генерации им се наметнува, односно им се пренесува оваа култура. Правите нешто, споменавте дека правите еден стрип, така што интересно е што сите се поврзуваат нели со стравот, бидејќи стравот го дрига адреналинот. Моментално имаме еден интересен баш споен проект, случајно споен, повторно е поврзан со страв и но поточно е со нашата култура. Значи ќе правиме издание на стрипови од помлади деца, значи студенти, тие се од Европскиот факултет. Дадена слободна тема, иако базата на темата е значи нашата религија, значи тоа е религијата на Баба Рога или Баба Јага, што е во значи поисточните земји како кон Русија, ќе го изразложуваме мито за Баба Рога, потоа за старите божества како Перун, Црнов бог и ќе направиме интересни приказни, од прилика ќе има 4 приказни до 5, па ќе правиме промоција на стрипот и се надевам дека ќе ме викнеме. Дојдете, ќе има различни пристапи, ќе има и нели хумористичен, има и потемен приказ. И така што ќе биде тоа интересно, што рече за популаризацијата, ја колку што ве пратам кај нас што се популаризира највеќе вевчанскиот карневал, кој повторно се потребуваат модерни маски слично како Халовин, другиот може струмичка што паралелно се развива, така што имаме нели више нека PR маркетинг стратегија и колку што знам најпопуларно станува да се оди на Водици, во Охрид, за да се прослави значи еден православен христијански оваков празник. Така што почнуваат и македонците нели да работат на својата традиција и повторно маркетиншки и стратешки да привлечат туристи и да го промовираат празникот, значи нашите традиционални празници. Така што полека вајде ќе се зголеми нивната нели популарност. И интерес, па и кај странците. Благодарам многу што бевте дел од Слободен печат. Верувам дека станавме малку појасни за гледачите, затоа што многу често се зборува за тоа околу Халоуин, околу ноќта на вештирките, но и тако нешто да разјасниме што всушност значи ноќта на вештирките. Благодарам што одвоивте време. Почитувани, вие останете понатаму со Слободен печат.